Се бара решение полагањето за сертификат за пловни објекти да биде во Охрид, како и начини за реконструкција на пристаништето, истакна министерот Бочварски по средбата со бродарите. Меѓусебната соработка, посебно во делот за УНЕСКО, во фокусот на денешната средба на градоначалникот Пецаков и министерката за култура. Трета рунда преговори меѓу Украина и Русија денес. Инвазијата ќе престане ако Украина ги исполни нашите барања, изјави портпаролот на Кремљ Песков, и Македонија на списокот на непријателски земји на Русија. Над 1500 лица за два дена се вакцинирани со прва и трета доза во рамките на кампањата за имунизација, информираат од Министерството за здравство. Времето утре променливо облачно со температура во интервал од 0 до 5 степени. Следевте една минута вести на Охрид Нјуз.